Во Кинотека на Македонија од 9 до 16 јануари ќе се одржи ревие на филмови за деца од хрватската кинематографија. Хрватските детски филмови се присутни во хрватската кинематографија многу често, како екранизација на веќе постоечки книжевни успеси. Но самата застапеност не би била доволна доколку тие не припаѓале на самиот врв на уметнички успешните филмови, за денес да бидат класици на хрватскиот филм и како такви да не биле прифатени од младата публика и критика, посочуваат од Кинотека на Македонија. Затоа, за почетокот на новата 2019 година, Кинотека на Македонија за младите филмофили подготви ревија на неколку хрватски детски филмови, но и изложба на филмски плакати насловена „Детски поглед“. Според најавите, ќе бидат прикажани филмовите „Брканица по моторот“ во режија на Бранко Мајер на 9 и 10 јануари, „Пико“ во режија на Среќко Вејганд на 9 и 10 јануари, „Синиот галеб“ на Бранко Бауер на 11 јануари, „Дружината на Перо Џунката“ во режија на Владимир Тадеј на 11 и 12 јануари, „Волк самотник“ на Обрат Глушчевиќ на 12 и на 14 јануари, „Капетан Микула Мали“, кое е уште едно остварување на Обрат Глушчевиќ, на 15 јануари, и „Тајната на стариот таван“ во режија на Владимир Тадеј на 16 јануари. Изложбата на „Детски поглед“ пак на македонската публика ќе ѝ прикаже 21 плакат за 24 долгометражни и краткометражни филмови, создадени во период од 1953 до 2006 година. Тие се дел од збирката филмски плакати на Хрватската кинотека, која го собира речиси целиот придружен филмски материјал на сите долгометражни филмови настанати во хрватската продукција од 1944 година до денес.